Кажи ми како без тебе да бирам, кога ми требаш, кога ми требаш, само со тебе. Ретко се гордеам за туѓи достигнувања, ама синоќа бев прилично горд на другар ми Андреј од ДНК ја наполнија Метрополис Арена. Горан, еве, брат, ова ќе ти го пуштам интервју да се видиш, па не дај Боже, ако ми затребаш, без пари доаѓам на преглед. Да имаш се. Еве, некој дечко напишал: „Вукашин, идеш на ДНК за да го слушаш Андреј како се дере на микрофон.“ Друже, шо да правам, многу муки, мора негде таа нервоза да ја, овој, нели, извадам од себе. Твоите очи гледам дел од себе. Можам да го слушам Андреј ДНК како ги изустува тие зборови. Ова ми дава додатен елан да продолжам да изустувам уште зборови. Без тебе да бирам, кога ми треба. Еве, некој друг дечко напишал, Хер Искендер: „Андреј ДНК ти е сличен, вика, како Ејкон, само на рефрени се појавува.“ Затоа си 99% у право, друже. Ми требаш, само со мене. Ау, што збориш, бе, некој тука: „Андреј ДНК е македонскиот Кристијан Голубовиќ.“ Не знам ова зашто го напишал. Не дека не сум се тепал као помлад, ама неќе да сум рекетар. Абе, вика, ДНК се растуриле, еј, супер, сега Андреј може да пее на Златно Славече. Друже, ја 93-та година пеев на Златно Славече и ја пеев песната Поговорки, така да тоа више завршив со тоа. Сега може да пеам на некој друг фестивал, еминентен наш, нели, македонски. Ја се за тебе, за тебе, за тебе. Е, па еве исто некоја трпана напишала: „Зашто овој Андреј од ДНК мора да се дере у песниве?“ Па што знам, кога се дереме по наступи, гледам и по концерти, горе-доле и луѓево се дерат со нас, значи им е веројатно преку мака од многу работи и сакаат да се испразнат и се пронаоѓаат во моето дерење и тоа ми е многу мило. Меѓутоа, ете, на некои моето дерење не им се допаѓа. Еве, некој Диме напишал: „Најново ексклузивно, Андреј и Панчо од ДНК добија конкуренција на рап сцената во МК. Амди и Пишев ќе формираат нова рап група РНК.“ Ова е добар твит. Иако ние не сме рап група, али добар е. Ево е добро. Вика, no name, no face. Некој дечко напишал, вика, кога пеам по туш исти повороти, али кога пеам, вика, на шолја исто као Андреј од ДНК. Да ти кажам, вака интересна компарација си направил. Некој мајчин напишал: „9.000 евра субвенции за фризурите на Панчо и Андреј од ДНК.“ Така да мислам дека ќе ги оправдавме тие пари. Али ништо не утнаа. Кажи ми каде си и кога ми Некој филозофот напишал: „Андреј од ДНК си нашол соодветна девојка, дали е таа Ноне?“ Па да ти кажам, кога бев беќар, убаво ќе беше да зграбам Ноне, ама ми избега на брод. Се сакаме.